Четирите православни храмови во Прилеп, Света Петка, Свети Кирил и Методи, Свето Преображение и Свето Благовештение, по 15-ти пат ја спроведуваат хуманитарната акција за празникот Велигден, која што е во организација на неформалната хуманитарна организација Свети Никодим Тисмански и Прилепски. На средината од храмовите денеска се поставија добро познатите црвени кутии за донации, каде граѓаните од денес па се до празникот Светници, односно до недела, ќе може да донираат парични средства, со кои што потоа се купуваат намирници во храна и средства за хигиена кои што им се делат на социјално ранливи семејства. Освен пари, граѓаните исто така може да донираат и нерасиплива храна и средства за хигиена. Планираме и оваа година да направиме, значи, околу 140 пакети, ако има потреба да се направи нешто плюс после тоа, значи, сето во договор со свештениците. Не се знае точно колкав е бројот, списокот го имаме, нормално секоја година си функционираме по список, списокот го коригираме заедно со свештениците од сите четири цркви. Она што сакам да го потенцирам е, ова хуманитарна организација функционира во склоп на Благовештение црквата на Старата црква, но овие акции кои што ги работиме два пати годишно, ги работиме сите четири цркви заедно. Значи, ова не е акција само на оваа црква, него сите цркви заедно, односно градот Прилеп, односно Прилепчани, сите заедно. Освен овие 140-тина пакети за семејства, ќе бидат поделени уште десетина пакети за лица кои што живеат сами. 30-тина од пакетите се делат по прилепските села, а околу 100 во градот. Од хуманитарната организација Свети Никодим Тисмански и Прилепски велат дека освен граѓаните, активно во оваа акција учествува и прилепскиот бизнис сектор. Секоја фирма за акцијата се известува писмено доколку сака да донира. И целта која што ни беше зацртана на самиот почеток на оваа хуманитарна организација, неофицијална, беше да се разбуди свеста кај народот, да се помогни кај овие семејства кои што се социјално загрозени, односно да им помогнеме во овие поголеми празници, наши христијански, да почувствуваат една топлина во домот, да имаат храна на трпезата, да се врати насмевката барем за еден момент во тие домови. Таа е и целта, се надевам дека и мислам дека успеавме. Сега за сега добро сме прифатени и од народот и посебно од приватниот бизнис сектор, многу ни помагаат, ни излегуваат во пресрет. Ваквите акции во православните храмови во Прилеп се организираат два пати годишно, за Божик и Велигден. Но оваа неформална хуманитарна организација функционира постојано. На влезот од црквата Свето Благовештение преку целата година е поставена ваква кутија за донации, а потоа со тие собрани пари се купува храна и намирници за тие кои што имаат потреба од нив, или пак парично им се помага на оние лица кои што им требаа средства за лекување, операции или слично.